Благодарам. Почитувана Драгана, координатор на Клубот за младенски прашања и младенски политики, почитувана господја Весна Јаневска, министер за образование, почитуван господин Стефан Андоновски, министер на Министерството за дигитална трансформација, почитувани експерти, почитувани пратеници, почитувани представници на владените организации и студентските организации, почитувани медиуми, почитувани граѓани, дами и господа. Ми представува чест и задоволство што еве денеска отвараме дискусија, ова е можеби третата поред дискусија за конечен ревизорски извештај во рамките на собранието во однос подготвено од Државниот завод за ревизија. Навистина ми представува чест и задоволство што имаме несериозен пристап од страна на собранието, но во исто време и од страна на присутните министри. Во исто време ми представува чест и задоволство што представниците на соодветните министерства во суштина покажуваат еден активен пристап кон конечните ревизорски извештаи подготвени од Државниот завод за ревизија, а во исто време и Клубот за младенски прашања и младенски политики во рамките на собранието покажа заинтересираност за една огромна и значајна тема која што е значајна за сите наши млади, односно за високото образование и за сместувањето на студентите во студентските домови, нивното стипендирање и исхраната. Ако погледнеме од содржината на самиот конечен ревизорски извештај, ќе констатираме дека државата во 2022 година издвоила приближно 22 милиона 690 илјади евра во однос на она што значи сместување, исхрана и стипендирање за високото образование. Темата на самата ревизија на успешност е во суштина ефикасност на мерките и политиките во однос на условите кои ги функционираат државните студентски домови, со цел да се одговори на прашањето дали надлежните институции во нашата држава преземаат мерки и активности за континуирано подобрување на студентскиот стандард. За жал, она што Државниот завод за ревизија го утврди, односно што вработените во Државниот завод за ревизија го утврди, и во исто време искажувам благодарност на ревизорскиот тим и помошникот кој што ја вршеше ревизијата, се несоодветни или мерките и политиките кои што ги преземале надлежните органи се недоволно ефикасни за создадат соодветни услови за стипендирање, за сместување и исхрана на нашите студенти. Ако погледнеме од она што е направено увид во самата состојба на студентските домови, покрај она што укажува на состојбата во нивните услови за живење, храната и она што се презема за да имаат нормални услови за живење на студентски домови, констатираме едни презатителни бројки и состојба која што не упатува на услови кои што би требало да бидат хумани за живење на нашите студенти. Почитувајќи ги законските одредби, ќе констатираме дека надлежното министерство не воспоставило регистар на државните студентски домови и не направило соодветна верификација за сместување, односно за утврдување на условите во државните студентски домови. Ако направиме анализа и ако видиме дека целокупните активности во однос на оваа област, постапувајќи согласно одредбите Закон за јавни установи, студентските домови немаат стратегија, ниту надлежното министерство донело стратегија во делот на оно што значи утврдување на стратешки пристап за постапувањето во делот на оваа област. Рековме дека вкупните износи кои што се исплатени во текот на 2022 година изнесуваат 22,6 милиони евра, и ако направиме структура во сето тоа каде и за што се исплатени, ќе констатираме дека 50% од средствата се исплатени за оброк, 30% се исплатени за стипендии, 17% се исплатени за сместување и исхрана, а додека 3% се исплатени за останати расходи. Сето ово укажува дека во суштина се одлеваат недоволно средства за оваа намена, меѓутоа и она што во суштина се одлева, имаме слабости во начинот на користење. Ќе забележиме дека од овие 11,37 милиони евра кои што се исплаќаат за студентски оброк, или во суштина представуваат 50,2% од вкупните расходи, се исплатуваат на начин во кој што се не обезбедува целосно потврдување дека исплатените средства навистина се исплатени за оброк. Ако
се задълбочиме во тврдените состојби во самиот конечен ревизорски извештај, ќе видиме дека во текот на 2022 година исплата да се завршила на согласно на трансакцијските сметки на самите студенти, кои што тие средства можеле да ги користат за сосема друга намена, а не за намената која што е утврдена. Преземени се одредени мерки и активности во 2023-2024 година, но се уште не се исполнети она што значи законските одредби за начинот на исплата на средствата. Во делот на она што значи висината на стипендијата, ќе забележиме дека висината на стипендијата изнесува 6050 денари, кое што ревизијата утврдила дека постои можност за потврдување или за подобрување на оваа висина. Меѓутоа, мора да кажеме дека се исплатени за некаде 3105 студенти вкупно барања, а додека одобрени се 2509 барања за стипендии, односно 596 барања не се одобрени. Ако споредиме нашата држава во однос на поранешните држави од претходната држава во која што живеевме, ќе констатираме дека Република Македонија се наоѓа на третото место, а системот на структурирање и исплата на стипендиите е сличен на она што значи во пристапот на Словенија. Дали навистина задоволува бројката во однос на она што значи да бројот на неодобрени стипендии во однос на она што значи одобрени стипендии биде поголем, укажува дека нешто недостасува целиот тој систем на градење на политичите, на рангирање на барателите и секако на бројот на прифатени барања. Ќе видите во самиот конечен ревизорски извештај, посебно во социјално ранливите категории во групата на студенти кои што треба да добиваат одредена стипендија, имаме висок број на студенти кои што не заставиле конечни документи, што укажува можеби на бюрократскиот пристап во однос на брзината и леснотијата на обезбедување на потребните документи. Но да биде иронијата поголема, ако иземете во предвид овие 2509 студенти кои што се одобрени во текот на 2022-2023 година, и ако споредите колков процент на средства се издвојува за овој број на студенти, и ако споредиме за студентите кои што ги испраќаме, односно кои што ги финансира државата во странство, за првите 100 факултети во светот, ќе констатираме дека дури 44,4% отпаѓаат новие 111 студенти. И сега може да направите дискрепанца дека 111 студенти го одземаат колачот на стипендии 44,4% од 2509 студенти кои што се финансираат во државата. И што имаме на крај? Во суштина, нашата држава е толку богата, што нашите деца, нашите таленти, ги финансираме со сопствените средства на нашите даночни врзници, а воопшто не водиме грижа да тие таленти и тие високообразовани кадри ги вратиме во нашата држава и дадат придонес во нашето општество. Во делот на што значи сместувачки капацитети имаме поразителни бројки, наместо како што тоа е утврдено во одредени стратешки документи на извршната власт, дека ќе се прави ова, ќе се прави она и така натаму, имаме рапидна бројка во однос на намалување на сместувачките капацитети во државните студентски домови. За условите и начинот и перцепцијата на степенот на задоволство на студентите, ќе наведам неколку други бројки кои што верувам дека нашите експерти, господинот Александар Нумавски и господјата Марија Латковиќ, ќе не дадат детално образложение во однос на она што значи цена на чинење во сместувањето на државните студентски домови и перцепција на квалитет. Меѓутоа, самиот факт во кој што кажува дека дел од нашите државни студентски домови да немаат топла вода, да студентите бараат топла вода во ова време, да студентите укажуваат дека немаат стабилен интернет или воопшто немаат интернет, мислам дека не треба да се зборува. Но како и да е, имаме факт дека цената за сместување од државните студентски домови од 2008 година не е променета.
таа изнесува 6.820 денари и 50% од цената треба да ја субвенционира државата, а остатокот студентите. Секогаш моето говорење кога го користам на вакви настани и во останати настани кажу: бидејќи студентите се дел од нашето граѓанско општество, секој студент бара квалитетна услуга. Ова е во суштина класичен пример како се прави одредено вештечки притисок врз основа на цената на чинење, со цел да не се испорача квалитетна услуга кон студентите, односно кон граѓаните. Така е примерот и со градскиот превоз, така е примерот и со комуналните услуги, и така натаму, и така натаму. Ние во суштина робуваме на цената на чинење, а немаме развиена политика во која што треба да утврдиме реална цена на чинење која ќе овозможи развој на давателите на услугите, оние што може да ја платат реалната цена на чинење, а оние што не се во состојба државата или надлежната локална самоуправа да создаде мерки и политики кои што ќе го субвенционира делот кој што тие студенти или тие граѓани не може да го подмират. За жал, 2008 и 2024 година имаме 16 години разлика, временска разлика, ако не грешам во моите пресметки, а ние имаме иста цена на чинење. Нормално, од сите тие такви правни субјекти и од акционерските друштва и јавните предпријатија кои што даваат услуги на граѓаните, наместо да направиме субјекти кои што ќе бидат ликвидни и солвентни, ние во суштина направивме дополнителни буџетски корисници кои што треба државата, централната или локалната власт да финансира во извршување на нивните дејности, за да може каква таква услуга да испорачаат на граѓаните. Но повторно велам, ние не треба да бараме подпросечна услуга, него ние треба да создадеме и да понудиме на нашите студенти квалитетна услуга која што ќе има степен на задоволство. Тој степен на задоволство и таа перцепција од вкупна 12 прашања во која што студентите требало да одговорат и искажале е катастрофален. Од 12 оценки имаме добиено 2 единици, имаме добиено 8 двојки и само 2 тројки. Замислете. Тоа е перцепцијата на нашите студенти во однос на квалитетот на сместување и квалитетот на храната во однос на оно што значи во државните студентски дома. За реконструкцијата воопшто да не зборувам. Станува збор за реконструкција само на еден државен студентски дом и тоа во Тетово, каде што денот на издавање на конечен ревизорски извештај и покрај тоа што државниот студентски дом е издаден, мислам е завршен, но не е пуштен во употреба поради одредени технички проблеми. Верувам дека се она што е наведено во самиот конечен ревизорски извештај, се она што е дадено како препорака конечниот ревизорски извештај до надлежните органи, ќе дојде на разбирање, бидејќи ве тука ги имаме и соодветните министри, тука ги имаме и претениците, ќе предизвикаат одредени промени и во законската регулатива и во пристапот на надлежните органи со цел да обезбедиме и да добиеме насмевка на нашите студенти, да обезбедиме пристојни услови за живење на нашите студенти и да создадеме пристојни услови за студирање на нашите студенти, а во исто време да преиспитаме политиката на финансирање на нашите студенти надвор од нашата држава и дали ние сме толку богати да ги финансираме другите држави за да не одлеваат нашите стручни, високо образовани кадри во другите држави. Благодарам многу.